Со одлична игра и пласман на првото место на табелата, го завршија овогодишното првенство во јуниорската лига фудбалерите на Футбол Старс од генерациите родени 2001 и 2004 година. Во последното 16-то коло, момчињата од Кочани беа домакини на своите врсници од екипата на Рудар од Пробиштип и ги победија во сите генерации во кои настапуваат. Највозрасните од генерацијата 2004 остварија сигурна победа против Пробиштипјани од 3:1, со што го потврдија зацврстувањето на врвот на табелата. Сличен успех имаа и нивите клубски другари од генерацијата 2006-2007, кои победија со 2:1, а најубедливи беа најмладите од генерацијата 2008-2009-2010, постигнувајќи победа од 3:0. Во регионалната јуниорска лига пак, екипата од генерацијата 2001 на Футбол Старс гостуваше во Кумановското село Доброшане против тимот на Евроспорт и извлече бот откако надпреварот заврши без голови. Бот освои и екипата на Футбол Старс од генерацијата 2000-та, која против соодветната кумановска екипа играше солидно, а надпреварот заврши нерешено 1:1. Единствен пораз доживееа помладите петлиња од генерацијата 2003-та, кои на домашен терен загубиа од Беласица со 1:0. Со оглед на постигнатиот успех, екипите од генерацијата 2001 и 2004 ќе играат во завршниот турнир, така наречен Final Four, во кој за шампионската титула ќе се борат најдобрите 4 пласирани екипи. Турнирот е закажан за в сабота на стадионот Никола Мантов со почеток од 9 часот, а освен Футбол Старс ќе учествуваат и Каменица Саса, Виничка Слога 1934 и Брегалница од Делчево.